претходникот и другото го извадиме, па ќе носите така. Држи, Диме, ајде, ајде, се горе. Добро, ова нека стои тука. Добар ден, како си? Здраво. А, добро сум. Како сте вие? Добро. Повели. Фала многу. Можеш да го држиш? Можам. Добро. Еве, ние ти донесовме некои подароци што ти се тебе потребни. Не знам дали ти кажа што се потребни. Не кажав. Не кажав. Изненадување. А? Значи, ај ова ќе оставиме за тебе, дај вака ќе оставиме. Што и да е, добро е. Што и да, браво. За мене е важно е што дојдовте да ме посетите. Еве, вака сега, значи ние ти донесовме еден велосипед кој што ти ќе можеш да го возиш заедно со помош на твоите домашни и ти донесовме еден телевизор. Фала многу. Многу се радувам, многу сум радосна. Браво, браво. Што ве гледам денеска во живо. Иначе ве знам, од ТВ ве знам. Браво. Сум ве гледала на ТВ, ама многу сум радосна за поклоните и многу ве благодарам и многу сум радосна што денеска ве гледам во живо. Ова не ми треба. Хартијата, видов дека е многу убаво завиткана. И онака ТВ-то не ми работи. Ми се губи. Слика, све ми се губи. Не можам да гледам. Затоа сега нов ќе имаш. Леле, што ќе се гледа за Нова година. Што најмногу сакаш да гледаш? Најмногу изненадување, најголемо изненадување ми направивте. Па се сакам да гледам. Се сакам, браво. Што гледаш? Серии? Да, значи да може да вежба, мускулатурата да ја одржува. Да, дома. Многу голема благодарност. Не знам стварно зборови како да кажам, што пријатно не изненадивте, што дојдовте да посетите Сања, па поготово на овој ден. И голема благодарност за све што сте направиле за сите во општината, поготово за Сања, за тротоарите. Можеме секаде да одиме, понепред не можеме да извадиме. Сега шетаме чак до на ова, на Кео. Супер, идеме, се шетаме, па малку си седиме на клупите, па си продолжиме да си одиме и многу тоа ни олеснува за незе конкретно. И парични. Многу благодарам. И парични средства ќе ви доделиме. Исто така, знаете, така е пред новогодишните и божичните празници, така да поедноставно да ги протерат. Инаку ние помагаме на сите лица со посебни потреби, така. Се грижите. Секоја година, минатата година на еден наш пријател Јовица, мобилен му дадовме. А, мобилен. Значи iPhone, тој беше многу мераклија на... Да. И така оваа година он оди на пресадување на матични клетки, па му помагаме. А, така. Ја му пожелувам успех на... Сања, што нешто сакаше ти исто? Сакаш нешто? Сакав да кажам дека многу придонесе Степче за нашата општина Карпош и многу му благодарам за тоа. Сега имаме најдобри тротоари, најдобри улици, најдобри светилки. Можеме слободно секаде да се шетаме, кај што сакаме и по Кеот можеме да одиме да седиме на клупите, секаде да шетаме и слободно да се движиме. Мислам дека господинот Степче Ягимовски многу придонесе за Карпош и само така да продолжи. Добро. Е, така, ајде сега. На денешниот ден, 3 декември, кој е ден за лицата со посебни потреби, општина Карпош секоја година се вклучува во поддршка на некое лице или некое семејство кое што има лице со посебни потреби. Обично доделуваме средства или пак опрема кое што лицето или семејството им е најнеопходно во тој момент. Во конкретниот случај подаривме еден телевизор и еден статичен велосипед. ред, за да може нашата пријателка Сања да во текот на зимскиот период да одржува психомоториката, особено работата на мускулите, со тоа што ќе може овој велосипед да го користи во текот на зимските периоди. И еве, се договараме да потоа купиме еден трицикл, односно еден велосипед со три тркала, кој што е специјален за лица со посебни потреби, како таа би можела уште повеќе да излегува надвор од својот дом и за да може што повеќе да се вклучи во нормалниот живот. Ние доделуваме средства, конкретно и на ова семејство му доделивме и парична поддршка за нормално да божичните, новогодишните празници полесно се поминат. Јовица од Влае Блажевски му доделуваме 50.000 денари. Они водат една сериозна битка за пресадување на матични клетки во Русија. Имаат првата рата собрана некаде околу 16.000 евра. Еве и општината Карпош учествува и минатата година го посетивме него, така да сите лица кои што имаат одредени потреби од поддршка на општината сметаме дека треба да ја добијат.